Почитувани сограѓани, и во 2020 година продолжуваме со домаќинското работење и подобрување и унапредување на животниот стандард. Во 2019 година заврши рехабилитацијата на дел од регионалниот пат Битола – Демир Хисар во вредност од над 1 милион евра, што претставуваше огромен влог и заложба на централната власт. Во тек е реконструкцијата на регионалниот пат Битола – Тополчани – Прилеп со инвестиција од 960.000 евра. Се работеше на рехабилитација на делници после повеќе од 60 години. Проектната документација за рехабилитација на правецот Битола граница со Грција е готова и оваа 2020 ќе започне да се работи на таа делница. Реконструиран е патот кон селата во правец Битола – Бистрица со средства обезбедени од Јавното претпријатие за државни патишта. Патот Кажани – Маловишта започнува да се реконструира, како и пристапниот пат до Хераклеа Линкестис во оваа 2020 година, така наречен Римски пат, каде што ќе бидат вклучени пешачки зони, соодветно хортикултурно уредување и инсталација на соларно осветлување. Оваа активност е дел од проектот Smart Cool Tour, кој се имплементира во рамките на ИПА програмата за прекугранична соработка Република Северна Македонија – Албанија и е со вкупен буџет од над 700.000 евра. Во 2019 година низ општина Битола се рехабилитираа и реконструираа повеќе улици. За две години изработена е инфраструктурата во АРМ 1 и АРМ 2, каде целосно е завршена изградбата на започнатите улици, а целосно се изградени осум нови улици. Улиците Дедо Илјо Малешевски, Григор Прличев, Свети Јован Кукузел, Тодор Скаловски, Илија Николовски Луј, Митрополитска, Рокдейл и улица Баница. Целосно асфалтирани се улиците Широка, Михаил Апостоловски Дончо и улицата Леринска. Улицата Климент Охридски, која претставува главна артерија во центарот на градот, е целосно реконструирана со променет водовод и канализација. Целосно се реконструира улицата Крушевска Република, дел од улица Кленовец и уште многу други улици низ градот и кон градот се уредија, реконструираа, тампонираа. Патот кон селото Лавци не само што се асфалтира, туку селото доби и водовод и канализација. Во 2020 продолжуваме со уште поголемо темпо на рехабилитација и реконструкција на локалните и регионалните патишта во соработка со јавните претпријатија во општина Битола и, се разбира, заедно со централната власт. Преку проектот за поврзување на локални патишта, за рехабилитација, реконструкција и надградба на патишта, општина Битола доби над 1,5 милиони евра. Илинденска, Партизанска, Македонска фаланга, Рузвелтова, како и голем број на улици во приградските населби и селата, се само дел од инфраструктурните зафати со кои го продолжуваме инвестицискиот циклус.